Почитувани, целта на ова граѓанско движење за одбрана на виталните интереси на Република Македонија е да го активираме моралниот суд на јавноста и да ја подигнеме нејзината гласност за одбрана на интегритетот и идентитетот на нашата држава, а кој што очигледно дека се нападнати од конспиративно дејствување на странска разузнавачка служба и домашни посредници со специјални лични интереси во државата. Почитувани, имајќи ги предвид политичките настани поврзани со самоисклучувањето на опозицијата од работата на парламентот на Република Македонија, кој што само по себе представува дезинтегративно однесување кон државата, државните институции и желбата на граѓаните на Република Македонија, како и сознанието за уидисување на водството на опозицијата со странска разузнавачка служба со цел конспиративно рушење на демократски избраната власт и институциите на државата, и притоа поврзувајќи ги со сличните настани и намери на странската разузнавачка служба и домашните конспиративци за поништување на македонскиот идентитет на нашата држава, кои што во медиумски настап ги обедени првиот председател на самостојна и независна Република Македонија, почитуваниот председател Киро Глигоров, доаѓаме до сознанието дека повторно се прави сличен обид, не само голо рушење на власта, туку рушење на виталните интереси на граѓаните на Република Македонија. Се чини дека овие настани се повторно реинкарнирање од истите странски и домашни промотори, продуценти и режисери, но со навидум нови актери и во нова форма. Ако сум во право, тогаш сите ние во Република Македонија сме во голема неволја. Тоа значи дека се прави обид политичката опозиција и колективната свест на граѓаните на Република Македонија да бидат злобно контаминирани од специјални интереси на странски политички елити и една мала група на луѓе со специјални интереси што се инсталирала во водството на опозицијата на Република Македонија. А со цел државата да падне во милост и немилост на оние кои што се оддале на користолјубие и кои што успеваат во атмосфера на бесконечни интриги и манипулации. Затоа, ве повикуваме сите без исклучок на политичката, верската или друг облик на припадност, да не дозволиме да не инфантилизираат, да донесеме правилен морален суд и да побараме од институциите на судската власт да донесат правилен правнички суд во одбрана на интегритетот и идентитетот на нашата држава. Затоа што, како што не учеше нашиот еврејски учител, каде што нема морален суд, луѓето, институциите и државата се расипуваат. Нас, како граѓани на Република Македонија, подеднакво ни се потребни не само емотивна здрава колективна свест и емотивна здрава власт, туку и емотивна зрела опозиција. Ви благодарам. Граѓанско движење за одбрана на виталните интереси на Република Македонија. Име и презиме? Петрски Зоран. Од Сдруженијето? Да, од Сдруженијето. Член на Сдруженијето.